Добро вечер. Измената на законот за увоз на половни возила за едни позитивен, за други негативен сигнал. Се острануваат бараките кај градскиот пазар. Нова фаза во остранувањето на времените објекти. Тешка сообраќајна несреќа се случи во Песочан. Електромашинскиот училишен центар синоќа го одржа патрониот празник. Пред новогодишен музички спектакал за охриѓани во Домот на културата Григор Паличев. Let it snow со Петар Марковски и квартет. Гостин во дневникот на телевизија од 2 градоначалникот на Обштина Дебарца Игор Трајковски. Гледајте не. Започнуваме по најавите. Измената на законот за увоз на половни возила за едни позитивен, за други негативен сигнал. Амфора по 13-ти пат ките шелка под вода. Синоќа охриѓани ужива во предновогодишен музички спектакал Let it snow со Петар Марковски квартет. По донесувањето на измените во законот за увоз на половни возила пред неколку години, односно носењето на одлуката за повластен увоз на половни возила, автомобилскиот пазар доживеа целосен процит, а според владата ова одлука ги остварила очекуваните резултати. По заситувањето на пазарот со продажбата на половни возила, а и по најавите на владата за кратење на рековите за увоз на возила со Евро 2 и Евро 3 норми, се очекува драстичен пад во продажбата на истите. Додека продавачите на стари возила се на мака, за продавачите на нови возила тоа е пак шанса за подобрување на големиот продажен пат и стимул за барем делумно враќање на некогашниот успех во продажбата на истите. Со најавените измени за кратење на роковите за увоз на половни возила со Евро 2 и Евро 3 норми на почетокот и средината на следната година се очекуваат и одредени турбуленции на пазарот со нови половни возила. Со измените во законот за увоз на половни возила кој стапува на сила од 1 јануари 2015 година се прекинува увозот на возила со Евро 2 норми, а во јули 2015 и за возилата со Евро 3 норми. Поради тоа продавачите на половни возила стравуваат од драстичен пад на продажбата. Но затоа пак продавачите на нови возила се надеваат дека тоа ќе зголеми продажбата на нови. За продавачите на половни возила измените во овој закон ќе значат и драстичен пад на продажбата, бидејќи возилата со овие евро стандарди беа оние кои во најголем број се продава и пред се беа непристапни за македонскиот џеп. Додека пак за продавачите на нови возила ова значи нова надеж за подобрување и зголемување на продажбата, која како што вели Ивица Стојановски, собственик на автосалонот Иво Мак Трейд, е во катастрофален пад од година во година. Особено по 2008-та, која се смета за најуспешна во продажбата на нови возила. Оваа година, можам да кажам за нашиот салон, дека е на исто ниво како и минатата година. Па сега се надеваме дека со новите законски измени, што се надеваме дека од 1 јануари ќе следат, тоа значи дека за увозот дека на половни возила нема да биде дозволено под Евро 3 издувни норми на гасови, дека и продажбата малку ќе се зголеми, ќе се подобри. Причината поради кои се носат овие измени, според подпаролот на владата на Република Македонија Александар Георгиев, е преземање мерки за напредување на животната средина, но и повторна обнова на возниот парк на едно повисоко ниво, како што беше и случајот со носењето на претходниот закон, кога со обновата на стариот возен парк се увезе околу 150 000 понови и помодерни возила. Со полагањето на државниот испит се подобри квалитетот на високото образование. Професор доктор Устијана Речковска-Шиковска смета дека студентите се подготвени да одговорат на ова барање, бидејќи се едуцирани на еден квалитетен образовен систем и начин. Дали полагањето на државниот испит значи потврдување на стекнатите знаења на студентите и потврда на квалитетот на професорите или дополнителна обврска? Професорката Устијана Речковска-Шиковска од Универзитетот Свети Апостол Павле во Охрид вели дека со квалитет се едуцираат и образоваат студентите од страна на академскиот кадар. Секој механизам за проверка на знаењата, предложен од владата на Република Македонија, го поздравувам, го ценам. Со најдобра намера да се склопим во светските трендови. Секој таков механизам ќе придонесе за подобрување на квалитетот на образованието на нашите студенти. Секој професор кој што ги стекнал своите знаења со квалитет и ги пренесува на своите кадри, сигурно ќе придонесе во насока на подобрување на образовниот систем, додава Речковска-Шиковска. Мислам дека студентите се спремни да одговорат на овие барања, бидејќи се едуцирани на еден квалитетен образовен систем и начин, така да и квалитетните професори, повторно ќе кажам, кои што го стекнале своето знаење и дипломи со квалитет, го подржува, треба да го поддржиме овој
чекор во насока на подобрување на образовниот процес. Инаку владата едногласно ги прифати измените во Законот за високо образование, кои предвидуваат воведување државен испит на факултетите, кој ќе важи за студентите кои ќе се запишат во 2015 година. Една година пред тоа ќе има пробно тестирање, а ќе бидат олеснати и критериумите за полагање. Тешка сообраќајна несреќа се случи попладнево на патниот правец Охрид-Кичево во близина на селото Песочан. Екипи на СВР веднаш излегоа на терен и се врши увид на местото на несреќата. Доколку добиеме детали за сообраќајната несреќа во текот на дневников, ќе ве информираме. Доколку не, ќе ве информираме во наредните информативни изданија, во флешвестите во 18 часот или па повториот дневник во 20 часот. Нова фаза во отстранувањето на времените објекти. Деновиве екипи на јавните предпријатија по налог на Обштинскиот инспекторат спроведува акција за отстранување на бараките кај градскиот пазар. Собствениците на објектите се жалат од начинот на кој што била соопштена одлуката од локалната состав дека решението за отстранување им било врачено уште на почетокот на месец ноември и дека акцијата се спроведува со намера за поубав лик на градот. Се отстрануваат времените објекти кај градскиот пазар. Екипи на јавните предпријатија деновиве по налог на Обштинскиот инспекторат спроведоа акција за расчистување на просторот на влезот од страната на стариот чинар. Собствениците се жалат дека не добиле соодветна информација за тоа кои објекти ќе се отстранат, а за кои ќе може да склучат договор за закуп на земиштето на кое се поставени. Собствениците на времени објекти кои не сакаат јавно да зборуваат за одва откриваат дека се револтирани од начинот на кој им биле врачени решенијата за уривање на нивните објекти. Лјупчо Танески, портпарол на секторот за комунални дејности во телефонскиот разговор за одва телевизија, причината за отстранувањето на објектите вели дека е со цел да се оплемени просторот и да се спречи нелојална конкуренција. По претходно спроведените акции за отстранување на вакви слични објекти од Охридските плажи и централното градско подрачје, ова акција се спроведува на овој дел поради идни планови на локалната за овој дел од градскиот пазар, додава Танески. Директорот на јавното предпријатие Тони Коталевски за одвоја потврди информацијата дека во иднина тие планираат изградба на цветен пазар токму на тој дел, со што охриѓани би добиле место каде ќе може да купат свежо цвеќе. Од локалната додаваат дека и во иднина ќе продолжат со вакви акции на отстранување на нелегалните објекти, кои не се вклопуваат во целокупниот амбиент и го наградуваат ликот на Охрид. Во дневников, почитувани гледачи, гостин градоначалникот на Обштина Дебрца Игор Трајковски. Добро вечер, добри ни дојдовте. Добро вечер, добро ве најдовме. Градоначалник, денеска го имаме првиот снег годинава, поточно за оваа зима. Дали Обштина Дебрца, еве со тоа ќе започнеме, подготвена за справување со овакви ситуации за, или за поголеми снежни наноси, како што најавуваат метеоролозите? Па видете, ние уште од минатата година, од која дојдов јас, градоначалник, набавивме опрема за нашето комунално предпријатие и со таа опрема се насочивме кон самостојно да вршиме одржување на патиштата од врнежи на снег, така да ние сме подготвени за предстојните врнежи. Еве, минатата ноќ тие врнежи што наврнаа се минимални, така да ние очекуваме и сме спремни за поголеми врнежи од снег. Значи, подготвени сте за да се излезе веднаш на терен и да се расчисти. И сега имате доста инфраструктурни зафати во овој период, значи изградба на канализациона мрежа во Мишејшта, потоа имате водоводни мрежи и на повеќе места. Ке може ли малце повеќе за овие проекти на локалната? Па, од минатата година, односно еве, на крајот од постојната година, може да кажуваме дека е веќе мината за неколку дена, ние се зафативне со изградба на канализационна мрежа во селото Мешејшта. Со работа се отпочна некаде во месец февруари. Се работи за канализационна мрежа во должина од 8 километри, значи мрежата на цело село. И беше успешно завршена до крајот на септември. Значи, тој проект е завршен и примен како што треба по основниот проект за изградба на канализационната мрежа. А во Ботун имате водоводна мрежа и каптажене? Да, да, во Ботун некаде во мај месец започнавме со изградба на каптажи и реконструкција на постојната водна мрежа, зашто се работеше за
е водовед кој што е стар околу 30-тина година, значи од 80-тите изграден, така да имаше често појава на дефекти, пукање на цевки, мораше да се изврши реконструкција на водоводната мрежа, а од друга страна имавме недостаток на доволно вода во летните периоди, така да се одлучиме со зафат на други два извори, извршивме изградба на каптажи, се подобри водоснабдувањето на Ботун, а предходно беше самото село поврзано и на регионалниот водовод, што доаѓа од кај Караорман, така да и таму се случуваше, а нема вода, па со овој потек ги ослободивне тие села, значи таа вода што ја земаше Бутун, сега нема потреба повеќе да се користи таа вода и има од собствените извори. Ова беа најголемите проблеми или со кои се соочивте од кога станавте градоначелник или зафати кои што мора итно да се реализираат? Па видете, овие се проекти кои што ги имам ветено пред граѓаните, така да како што е оно ветеното, мора да се оствари, така го остваруваме. Значи, проблеми нормално дека ќе има, ние сме затоа тука да ги решаваме, така да поприоритетни беа овие и согласно средствата кои што ги обезбедивне за изградба, сепак се работи за изградба на капитални објекти. Канализационната мрежа во Мешејшта е со поддршка од ИПАРТ агенцијава финансирана, аплицирана таму, ни одобрија средства и е изградивне. Значи, оно што имаме ветено го работиме и нормално согласно со начинно изнаоѓање на средства и така се одвива и реализацијата на проектите. Така, се асфалтира и многу улички, така како што беа... Па секоја година, да, секоја година имаме програма за асфалтирање и санација на улиците низ општината, така да оваа година некаде околу 2 километри извршивме асфалтирање на нови улици, тоа се локални улици низ селата, така што го подобруваме животот на граѓаниве, бидејќи се уште има во некои делови каде што газат кал, така да барем тоа да го избегнеме, ако не повеќе. Така. Нели градоначелник за на 30-ти најавена седница на Совет на Општина Дебарца, кога една од точките и буџетот на Општината за следната година. Најголемите ставки на што се? Па, буџетот на Општина Дебарца е на дневен ред на 30 декември. Најголеми ставки исто така се во однос на инфраструктурните проекти. Некаде проекцијата е 92 милиони денари и доставен до советниците на разгледување, така да ќе видиме дали ќе има забелешки на седницата од Совет. Инаку имаме предвидено нормално за инфраструктурни проекти, изградува патишта, канализации, водоводи, планирани средства, исто така вложуваме и во спортот, така да во таа насока е проектиран буџетот. Така, меѓу проектите што веќе се реализирани се нели изградбата на балон игралиште и две спортски нели фудбалски игралишта, да. Така беа. Да, во мај месец заедно со носител на листата Антонио Белашовски на петтата изборна единица фрливне камен темелник во Требеништа за изградба на балон сала. Може би е една од најголемите во, можам да речем и во цела држава, јас немам стрпнато со толкова големина. Балон сала, значи таа балон сала ќе биде ставена во функција на жителите. Ние преку нашето комунално предпријатие со одлука на Советот, мината седница му ја дадовне да ја управува таа балон сала и кој сака е, например, да изнајми салата за играње на фудбал или било што, ќе може да дојди, да ја користи салата. Значи, сепак ние со намена беше предходно за основното училиште, меѓутоа и за
жителите да може да имаат во зимскиот период или во врнежливи денови да може да се рекреираат. Така. Година во попишавте и меморандум за соработка со занечиската комора. Што тоа значи, на што се обрзавте едните и другите? Има ли веќе некои веќе резултати од оваа соработка? Па, ние подпишавме со регионалната занечишка комора, таа е за Охрид и за Деврца. Да. За нечиството во Деврца би рекол дека изумрено, меѓутоа има се уште некој што е за нечија, така да со подпишување на меморандумот се обврзавме едни други да им дадеме помош на нашите за нечија или доколку некој сака да стане за нечија, да може да му се помогне, да му се кажат кои се придобивките од тоа членарина во самата комора, така да пред се беше насоката на подпишување на меморандумот во заедничка соработка во однос на тој дел како локална соуправа и здружение на граѓани. Така. Во Дневников ќе замолам накратко да ни кажете за поголемите проекти кои што ги планирате за следнава година, веќе имате зацртано големи проекти. Повеќето од нив се со помош, да речем, со проекти дали од Светска банка, финансиски средства или од вакви фондови некои. Па изминатава година макотрпно, значи работевме на изработка на проектни документации, така да во наредна фаза ќе биде изградбата на регионалниот колектор кој што ги поврзува селата Климештани, Мешеишта, Тревеништа, Волино и Горенци. Значи како што напоменав, оваа година се изгради канализацијалната секундарна мрежа во Мешеишта, таа ќе биде поврзана на тој регионален колектор и заедно со поддршка од Министерството за транспорт и врски и обезбениот кредит од Европска инвестициона банка се чека уште на одговор од банката за може во нареден период да се изврши изградба на овој регионален колектор, кој што е во висина од околу 30 милиони денари и ќе биде долг 8 километри и ќе служи во нареден период за прифаќање на овие секундарни канализационни мрежи од постојни 5 села. Така. Иако е премногу рано да се зборува за лето, но сепак се подготвувате за летово, избрани се нели од 5 идејни решенија, едно веќе одбрано за плажа во општина Деврца. Да. Докаде е постапката и па колку што имам информација од Министерството за транспорт и врски, значи беше избрано идејно решение за како ќе изгледа плажата, беше распишан тендер за изработка на основен проект и инфраструктурен проект за изградба на плажата. Сега во наредниот период престои изградба на самата плажа. Значи шум се заврши со проектната документација, најверојатно Министерството ќе распише тендер за изградба на плажа кај Оровник и со тоа веќе тој дел малку ќе наликува на едно туристичко населено место. Така. Докаде е индустријската зона? Значи, овој голем проект? Индустријската зона започнавме исто така со поддршка на Министерството за транспорт да ја урбанизираме, значи во делот на село Мешеишта на државен имот, земјоделско земјиште, се направи урбанистички план за воднаселено место со намена за лесна индустрија и постапкаме моментално во Министерството за земјоделие, бидејќи треба да се изврши пренамена на земјиштето од земјоделско во градежно и веќе имаме и потенцијални инвеститори кои што чекаат да се заврши постапка, да може да се да вложат да изградат фабрика и така да го подобриме она што не тангира сите, односно невработеността, да се вработат луѓе од локалното население и се подобрат условите за живот. Така. Општина Деврце е подготвена да прими многу туристи, значи да се развива и во таа насока. Една од атракциите која што имате се сините вирои, но има и водопади. Колку граѓаните знаат или не, тоа е нешто на кое што треба да се работи во промоција во следниот период.
За сини вирој, во нареден период ќе следи објавување на јавен повик за изградба, за проектирање на Видиковци, изградба на пат до самите извори и пешачки патеки низ како би рекол, низ сини вирој. Тоа се една област со голема елова шума, значи има и густина, има и вирови и интересни содржини кои што ќе може да се видат. Така да замислата ми е да во нареден период изработиме проектна документација и заедно со поддршка од фондовите да можеме да го оплемениме тоа место и да биде попристапно до туристите, зашто доаѓа моментално треба некаде околу 1 километар да се изгради пат. Попристапно да биде, да може. Не е пристапно. Така. А водопадите? А за водопадите сме во постапка на поставување на патокази, смерокази. Тоа се тие се наоѓаат во планината Караман. И ние ги имаме лоцирано. И во нареден период, значи овие месеци тоа ќе се случи, најкасно до пролет ќе бидат обележани и планираме да го уредиме просторот каде што се наоѓаат водопадите и да можат нормално туристите да имат едно парче уредено што ќе можат да дојдат, да го видат, да прошетаат и да уживаат во самиот простор. Така, и уште за Белчишкото блато, има ли проект некој за да се оплемени и да се... За Белчишкото блато со поддршка на ГТЗ, она германската фондација за поддршка, ќе започне проект за заштита на блатото. Значи, од флора до фауна ќе биде заштитено и ќе видиме како Министерството за животна средина, каква категоризација ќе направи. Значи, има повеќе видови согласно законот за заштита на природата, најверојатно ќе стане споменик на природата и ќе бидат заштитени тие видови што се наоѓаат во самото блато. Така, градоначалник, имаме ние уште многу теми, но за тоа во следната година или на неколку денови сме пред дочекот на новата. За крај би ве прашала каде за дочек? Па, тука, значи во Охрид. Во Охрид. Така, ви благодарам што бевте гостин во Дневникот на Одва телевизија. Благодарам. Благодарам, ние продолжуваме понатака со локални теми. Денеска беше промовирана книгата «Полицијата и јавноста» од Стефан Димовски. Станува збор за труд во кој што се зборува за улогата на полицијата во обштествениот живот, кој што предизвикува голем медиумски интерес. Сакам да покажам практично во оваа книга дека полицијата и новинарите, како представници на јавноста, се всушност партнери во однос на информирањето на граѓаните, вели автор Димовски. Промовирана книгата «Полицијата и јавноста» од Стефан Димовски. Станува збор за оригинален и самостоен труд каде се зборува за улогата на полицијата во обштествениот живот, која предизвикува голем медиумски интерес. Во изработката на оваа книга се вложи в себе си и своето долгогодишно искуство како новинар, како и работното искуство во Министерството за внатрешни работи. Со книгата имав можност да ги спојам овие две работи во едно. Сакам да покажам практично во оваа книга дека полицијата и новинарите како представници на јавноста се всушност партнери во однос на информирањето на граѓаните. Секоја полициска активност секогаш поминува со огромен медиумски интерес и медиумска покриеност, вели Димовски. Сакав да покажам дека новинарите и полицијата, како две институции директно поврзани со јавноста, можат да бидат партнери, можат да делуваат заеднички и можат да бидат суштински фактор во издигнувањето на позитивноста на полициското работење и полициските преземања, кои што се секако и без друго насочени во интерес на граѓаните. Во изработката на книгата дојдовме постепено до основата зошто полициското работење од страна на медиумите треба да биде анализирано од посебен аспект. Станува збор за еден круг во кој имаме три страни: полицијата, медиумите и јавноста, вели рецензентот Стефан Буџаковски. Секогаш во тој мултикаузалитет, поврзаност на интерес на јавноста за полициското работење, но и новинарите, Стефан Димовски успеа да изнајде начини на кои ги презентира
на јавноста и укажува како и медиумите да се однесуваат во однос на полициското работење. Професорот Томе Груевски во својата рецензија вели дека станува збор за книга која е резултат на реалната потреба за креирање на современ, научно-методолошки систематизиран пристап за професионална медиумска презентација на полициското работење. Таа нуди информации кои ќе бидат многу корисни за новинарите, полициските службеници, како и за студентите по безбедност. Груевски поради здравствени причини не беше дел од промоцијата. Неговата рецензија беше прочитана пред присутните. Запалена џамијата во шведскиот град Екстилстуна. Според полициски извори повредени се 5 лица. За време на пожарот во џамијата, која што е лоцирана во приземието на стамбена зграда, присуствувале 15 до 20 лица. Полицискиот портпарол истакна дека сведок видел како непознато лице фрлило камен преку прозорецот, при што џамијата веднаш се запалила. Полицијата го смета инцидентот за дело на пироман, но BBC посетува дека инцидентот се случува во време кога во Шведска се одвива дебата околу имиграција и политики. Пироман подметна пожар во џамијата во шведскиот град Ескилстуна во четвртокот на католички Божик, а во инцидентот според полициски извори повредени се петорица, јавува BBC. Во моментот кога избил пожарот имало меѓу 15 до 20 лица кои присуствувале на попладневната молитва во џамијата лоцирана во приземјето на една стамбена зграда. Фотографиите од локалните медиуми покажуваат дека пожарот бил сериозен, бидејќи пламените јазици излегувале од прозорците на џамијата. Сведок видел дека некој фрлил предмет преку прозорот и потоа веднаш се запалила џамијата, објаснил полицискиот портпарол. Шведската полиција го третира инцидентот како дело на пироман, меѓутоа BBC подсетува дека инцидентот се случува во времето кога во Шведска се одвива голема дебата околу имиграционите политики. Ова не е прв инцидент во ова градче, во кое живее голема имиграциона популација, каде неодамна имаше судир помеѓу неонацистичките групи и поддржувачите на шведската либерална имиграциона политика. Општинскиот електромашински училишен центар Светина Омохридски вчера со свечена програма ја заокружи дводневната програма по повод патрониот празник. Ова е ден кога го прославуваме нашиот учител и просветител Светина Омохридски, рече директорот на училиштето Јане Цановски. Во богата програма беа вклучени ученици и нивните ментори, со што акцент беше ставен на презентација на она што го работеле учениците изминатиот период. Вчера Обштинскиот електромашински училишен центар Свети Наум Охридски го прослави својот патрон празник. Овој ден е ден кога го прославуваме нашиот учител и просветител Свети Наум Охридски. По тој повод имаме организирана дводневна богата програма. Во рамките на отворениот ден на училиштето, голем дел на новите средношколци беа во посета на нашето училиште, каде имаа можност да се запознаат со сите активности кои ги имаат нашите ученици по часовите на практична настава, рече директорот на училиштето Јане Цановски. Активностите продолжи и наредниот ден со организирање на спортската активност големи и мали. Организиравме еден проект големи и мали, во кој учество зедоа и наставници, и ученици, и родители. Овој настан покриваше спортски активности, се со цел да се запознаеме подобро и учениците меѓу себе, и ние возрастните наставниците со тие наши ученици. Пред почетокот на свечената програма беа организирани и посета на штандови од стручните активи. Туку учениците ги презентираа проектите кои ги работеле во својата струка, но имаше и штанд организиран за хуманитарни цели. Имаме подготвено презентации кои ни укажуваат за собраќајната култура во градот Охрид. Од страна на учениците направена храна која се продава овека и со парите што ќе се соберат, ќе се донираат во хуманитарни цели. Имаме направено неколку склопа. Бежично лајчо, движечко светло, коцка, семафори со дисплеи. На штандот ги представуваме козметичките техничари како лични услуги и ги представуваме материјалите со кои работиме во училиштето. Во заокружувањето на дводневната програма со свечена програма, свое учество зема учениците вклучени во драмската, рецитаторската секција, како и оркестарот кој беа подпомогнати од нивните ментори. Исто така беа доделени пофалници на сите ученици кои биле наградени за своите поетски трудови. По 13-ти пат се украси новогодишната подводна елка. Нуркачкиот центар Амфора со својот тим, Клубот за подводни дејности и Сојузот за подводни активности денеска ја поставија подводната новогодишна елка. Оваа традиција се негува и допринесува за големување на посетеността на локалитетот Мичовград.
Њуркачкиот центар Амфора заедно со својот тим и годинава китеја елка под вода. Оваа традиција се негува полни 13 години. Денес околу 30 нуркачи на местото Плоча Мичовград, односно кај заливот на Коските, ја поставија подводната новогодишна елка. Оваа традиција допринесува за посетеноста на овој локалитет да биде зголемена. Доста посетен локалитет, така да елката дополнително сигурно ја зголемува посетеноста на, за да ја видат елката, така ќе се види тука на наколната населба, може кој сака да дојде да ја види, ќе ја види одозгора во водата како седи. Балев додава дека акцент за китењето на елката се дава на најмладите њуркачи. Тие пак задоволни што ја продолжуваат традицијата. Вела задоволството е огромно да се биде дел од овој настан. Е поа многу, значи за мене, бидејќи ја почнав со нуркање пред 6 месеци можеби, и многу интересно ова, многу интересно ќе ми биде за мене лично. За новогодишна елка под вода, тоа многу ретко нешто и прв пат вака малку чудно може би звучи, но многу интересно мислам дека ќе биде. Украсувањето елка под вода представува своевидна атракција, за која искуствата од минатите години покажуваа дека е интересна како за домашните, така и за странските туристи, кои новогодишните празници ги минуваат на Охридската ривиера. Големи поплави во Шри-Ланка, најмалку 14 лица загинаа, над 100.000 лица се принудно раселени поради лизгање на земиштето и поплави во Шри-Ланка. Најпогоден е делот околу Батикалоа, кој што се наоѓа 300 км источно од Коломба. Врнежите ни запираат веќе 6 ден поред. Околу 80.000 од раселените лица се сместени во времени прифатилишта и кампови, а некои кај свои роднини и пријатели. Пионкјанг ги обвини Соединетите Американски држави за прекин на интернетот откако компанијата Sony Pictures трпе хакерски напад. Северна Кореја се соочува со прекин на интернетот. Американските компании наведуваат дека главните интернет страници се соочени со прекин поради технолошки грешки или пат хакерски упад. Порани дождови предизвикаа лизгање на земиште и поплави во Шри-Ланка. Властите побараа евакуација на над 650.000 луѓе. Врнежите не запираат 6 ден поред, а најпогоден дел е округот Батикалоа на 300 км источно од Коломбо. Најмалку 14 лица загинаа во лизгање на земиште во Шри-Ланка, каде поради поплави принудно се раселени над 100.000 лица, јавија локалните власти, пренесува DPA. Несреќните случаи се регистрирани во округот Дула на 220 км источно од главниот град. Постои опасност дека може да има десетици загинати во слечиштата во кои се уништени стотина домови. Околу 80.000 лица од раселените се сместени во кампови и времени прифатилишта, а останатите се наоѓаат кај роднини и пријатели, јавија властите. Неколку дена после хакерскиот напад во мрежата на компанијата Sony Pictures, Северна Кореја се соочува со прекин на интернетот. Одговорни за тоа ги смета САД. Главните интернет страници во Северна Кореја се соочени со прекин поради можни проблеми кои се настанати при хакерски упад или технолошки грешки, наведуваат американските компании. Севернокорејската комисија за национална одбрана во своето сообштение наведува дека Соединетите Американски држави со својот заборав од срам ги попречува интернет операциите на медиумските куќи во Северна Кореја. Постапките на Соединетите Американски држави се за подсмевање, додава во сообштението Севернокорејската комисија. Северна Кореја бара од Вашингтон да изнесе доволно докази за обвинувањата дека е одговорна за хакерски упад во компанијата Sony Pictures и повторно ги отфрла обвинувањата на Американското федерално истражно биро FBI. Вашингтон не е одговорен за прекинот на интернет во Северна Кореја, тврдат американските представници. Откако хакерската организација Чувари на мирот им упатила закани, Sony Pictures ја откажал премиерата на комедијата Интервју. Хакерите се заканиле со упад во мрежата на сите американски кина во кои ќе се емитува филмот. Пред новогодишен музички спектакал вчера вече пред Охријани во Домот на културата Григор Палличев. Let It Snow беше насловен овој пред новогодишен настан на Петар Марковски и квартет, чија што цел беше да внесе радост во овој празничен период со класиците на Фрэнк Синатра, Елис Присли и Дин Мартин. Петар Марковски квартет и Горан Папас вчера вечер ја стопли атмосферата во Домот на културата Григор Прличев. Пред новогодишниот концерт насловен Let It Snow ги исполни очекувањата на Охриѓани, кои го исполнаа секое седиште во салата.
Амбиентот беше надополнет со прекрасно украсената бина и промената на целокупниот изглед на киносалата. За сите гости имаше мали подароци, а целокупниот настан говореше за прекрасната организација. Всушност, овој настан се случува по втор пат, али во ова големина е како прв пат, значи премиерно оваа вечер. Тоа е во организација на Петар Марковски квартет, со кој веќе баш денес точно славиме една година. Сакаме да внесеме една убава позитивна енергија за овој пред новогодишен настан. Значи, овие се најубавите денови кои можеме да ги искористиме празнично. Сакаме да ја доловиме, да го доловиме секој детал кој ќе допринесе да се чувствуваат сите, нели, новогодишно. Љубителите на музиката и квалитетните музички настани има несекојдневна можност да уживаат во безвременските новогодишни класици кои ги изведоа членовите на Петар Марковски квартет, Филип Стојковски, Емилија Маринова и Илија Волкан. Оваа година со член плюс Јован Бочваровски гитара и Горан Папас како гостен. Одиме со варијанта, значи, на англиски класици со во комбинација со сите новогодишни песни така кои се пеат сите години. Се се тоа класици кои долго време, сам дека сите генерации ги слушаат, значи песни на Фрэнк Синатра, Елвис Присли, Дин Мартин, сите хит. Со самиот почеток на предновогодишниот концерт започна и магијата во целиот град, кога заврна и снег. И овој пат се покажа дека охријани се желни за повеќе вакви квалитетни настани. Спортскиот блог го започнуваме со тажна вест. Во Скопје вчера попладне почина македонскиот истакнат фудбалер и фудбалски судија Здравко Точко. Здравко Точко роден на 22 март 1943 година во Охрид. Тој е поранешен младински репрезентативец на Југославија, поранешен фудбалер на Вардар, Победа Прилеп, Загреб од Загреб и Раднички од Ниш, член на председателството на фудбалскиот сојуз на Југославија, поранешен председател на судискиот одбор при фудбалскиот сојуз на Македонија и долгогодишен фудбалски судија во Македонската лига и поранешна Југословенска фудбалска лига. Вестите од спортот ги проложуваме со резултатите од НБА лигата, каде што изминатава ноќ беа одиграни 11 надпревари, на кои на 6 средби победа забележаа домакините, а на 5 успешни беа гостите. Вечерта ја одбележаа дебаклот на Атланта и Дирк Новицки. Наместо сигурна и убедлива победа, екипата на Атланта Хокс доживеа вистинска катастрофа во дуелот со Милвоки Бакс, губејќи го последниот меч од шампионатот во НБА со 107-77. Јунак на мечот беше кошаркарот на гостинската екипа Џаред Дадли, кој беше најефикасен со 24 поени. Пол Милсап беше единствениот со задоволителен учинок во играта на својата екипа, уфрлајки 22 коша. На оваа средба воопшто не влезе во игра македонскиот интернационалец Перо Антич. Германецот Дирк Новицки во победата на Далас над LA Лейкерс во 109-98 постигна 14 поени, со што се искачи на 8-то место на вечната листа на стрелци. Феникс го совлада Тимон на Сакраменто со резултат 115-106. До 17-тата победа сезонава, 5-та поред ги предводеше Маркус Морис со 20 поени, 9 скока и 5 асистенции. Во дербито на вечерта, тимот на Хјустон беше поуспешен од тимот на Мемфис. Победникот на овој надпревар беше одлучен после продолжението, при што конечниот резултат гласеше 111-117 за гостите од Тексас. На останатите 7 надпревари беа постигнати следниве резултати. Нью Орлеанс по втор пат сезонава беше поуспешен од шампионот Сан Антонио со резултат 97-90. Бостон Бруклин 107-109. Детроит Индиана 119-109. Портланд го совлада најслабиот тим во лигата Филаделфија со резултат 114-93. Оклахома Шарлот 98-75. Денвер Минесота 106-102. И Кливлен на гостински терен беше поуспешен од Орландо со 98-89.
Синоќ имавме можност да оживаме во првиот снег. Радоста кратко траеше, денеска снегот веќе го нема. Но метеоролошките служби во регионот предупредуваа дека за време на викендов силно снежно невреме ќе го зафати целото балканско подрачје. Метеоролошките служби на нашите соседи предупредуваа дека предстои намалување на температурите и дека тоа е само вовет за снежното невреме што за време на викендот и последните денови од годинава ќе го зафата целиот регион. Силни снежни врнежи на територијата на Србија се очекуваат и во недела попладне, кои што ќе формираат снежна покривка од 10 до 30 сантиметри. Снежните врнежи ќе бидат проследени со силни ветрови и појава на снежни наноси. Метеоролозите предупредуваат дека од понеделник 29 декември до сабота 3 јануари не очекуваат ниски температури и студени денови. А какво време не очекува деновиве во Охридскиот регион од О2 Метео? Почитувани, на телевизија О2 го следевте првото саботно издание на Дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно попладни ви посакува екипата на телевизија О2.